Само една обична вечер. За тие луѓе беше само една обична вечер. Но за нас стана незаборавна црна ноќ. Ноќ во која студенти, нечии родители, пријатели, роднини излегле за да се дружат. Некои па излегле за да го слушнат својот омилен бенд. Некои да се одморат од секојдневните обврски, да си поминат незаборавно. Загинаа. Танцуваа, наздравуваа, пееа, се смееа, ама се за последен пат. Боли, нели? Боли да си отидат невини животи кои не го заслужиле тоа. Боли да се знае дека некој гине, додека некој со моќ и понатака си живее. Дозволивме да живееме во систем каде моќните владеат, а другите само страдаат. Дозволивме да живееме во општество каде што правдата се мери со познанства, а животот може да зависи само од еден телефонски повик. Вака ли изгледа еднаквоста која треба да постои? Се среќаваме со неправда кои станаа нормални, иако се далеку од праведни. Некои го кршат законот, а сепак никој не ги повикува на одговорност. Оставени на суровиот избор: телефонски повик или смрт. Се учиме дека ако сакаш да преживееш или ако сакаш да успееш, мора да играш според правилата на играта. Не сме виновни што опстојуваме, туку што дом нас те имаме најдено во оваа игра на борба. Кој повеќе ќе изигра нечесно, тој подобро ќе помине. Научени сме дека ова е единствениот начин и дека не може поинаку. Грешиме! Зарем ќе чекаме да изгубиме повеќе човечки животи за да се освестиме и да го подигнеме гласот? Треба да спречиме, а не да лечиме неизлечливи рани. Доста само се жалиме и се прашуваме зошто работите не се менуваат. Време е да ги ставиме своите зборови во акција. Јас сум млада студентка, која не би сакала да живеам во земја каде деноноќно би се плашела дали утре моето дете ќе се врати дома или дали воопшто ќе се врати. Не сакам да ја напуштам татковината, но не гледам надеж, освен надежта за промена. Верувам и сакам да верувам дека постои надеж за промена во оваа земја. Ама тоа го можеме само сите заедно. Доста молчевме. Не смееме повеќе да молчиме. Оваа тага е неиздржлива. Не го заслужуваме ова. Па ајде да ставиме крај, да ја сполиме болката во нас и да ја преточиме во решение. Ние треба да бидеме слушнати. Ние треба да отстапиме од правилата на играта во која се наоѓаме. Од овој циклус на незадоволство во кој преживуваме. Студенти, родители, сограѓани, ве замолувам да ставиме крај на оваа незаслужена болка која одново и одново, со години и години се повторува во нови трагедии од овој систем во кој тлееме. Доста е. Целта не е само постојано да бараме одговорност. Целта е конечно да создадеме безбедност. Одговорните треба да одговараат. Ама не само тие што ќе бидат турнати во оганот, туку сите оние кои стојат зад трагедиите, кои оцрнуваат нашава земја со децении. Да не дозволиме толку брзо да заборавиме на болките кои ги почувствувавме во миговите на загуба. Системот е следен. Време е да го смениме. Време е да ставиме крај на излеани солзи. Време е за решенија, за да прекинеме да бараме виновници. Системот е следен. Така.